Ученик од основното училиште Лирија во Тетово бил физички нападнат со тврд предмет од тројца негови соученици. Инцидентот се случил вчера околу 12 часот и 30 минути, по завршувањето на големиот одмор, во ходникот на училницата во која учел. Едниот од нив и по завршувањето на наставата се обидел уште еднаш да го нападне ученикот, информираат од полицијата. Инцидентот го потврдуваат и од раководството на училиштето, откаде истакнаа дека веќе се преземаат педагошки мерки против напаѓачите. Родителите кои не сакаат да зборуваат пред камера велат дека за неполни два месеци ова е трет инцидент, односно имало физичка пресметка помеѓу учениците. Тие со раководството на ова основно училиште седнале на заедничка маса и не успееле да се договорат околу обезбедувањето во училиштето, затоа што од раководството им истакнале дека оваа услуга ќе мора да ја плаќаат родителите. Неодамна на јавна трибина психолозите и педагозите констатираат дека агресијата кај децата, односно врсничкото насилство, зема сѐ поголем замав. Ваквото однесување, според нив, најчесто е резултат на расправите и физичкото насилство меѓу нивните родители, но и сѐ почестите видеоигри кои ги користат децата. Значи, многу порано децата покажуваат агресивност, меѓутоа ние не ја приметуваме, дури ја забележуваме во училиштето кога ќе дојде, затоа што некој тоа го следи. А пред училиштето сѐ сметаме дека е тоа детска игра. Никако да приметиме, да забележиме дека тоа е агресивна игра. Дополнителен проблем според нив е тоа што во училиштата нема доволно кадар како психолози и педагози кои треба да работаат со децата. Полицијата за последниот инцидент во основното училиште Лирија вели дека ги презема сите мерки за расчистување на случајот.